8.20, Rainy Days na Radio 2, Kekelj se prijao. Dobro utro. Dobro utro za Slatko Zamrđijev. Dobro utro na vam i na slušateljice na Radio 2 MRT. Da, ja sam Slatko Zamrđijev, neko mi vikat Kekelo, neko je Kekel. A ti kako odgovaraš? Oj! Aj smo se razberim, ja se čujem. Недела дена немавме битолцизми. Не. Имаме што денес? Денес гужва, мужва, малце ова ископиво, зато задоцни малку се извинувам. Ама, простено ти е. По-добро, фала, по-добро, по-доцно от колко никога ще. Денес имаме парамана, крафица, динга, буту, сандалија. Едно по едно. Ова реченица кажа некоја на битолски или как? Крафица. Параман. Нешто от крв направено. Крафица не е од крв. крафица со моето Р, значи крафица, правилно треба со Р, правилно. Крафица. Да, тој е, ако скопски разбирате, шпенадла. Аха. Аха, ете, ни шпенадла не е македонски, ама крафица битолски. Не е безопасна шпенагла? Не. Парамана е безопасна. Парамана. А која е разликата меѓу тие две? Па шпенаглата е игла со горе. Со топчето? Со топчето, така. А безопасна е она за пелени што се ставаше цк-цк со парамана. Или кога ќе ти се скине копчето, а не знаеш да си го сошиеш, па си ставаш безопасна. Безопасна. Добро. Безопасна се вика парамана. А тоа третото како нешто афричко значеше? Тој е една случка битола. Викенд семинар и се собрани учесници семинари од цела Македонија и сај вечерта каде ќе искочиме шо викат каде, ај ќе ги однесиме во некој кафичта широк сок и да не влегваме сите, влегва мен денатре и влегва миније по него и му вика се не мене туку на Сашко, слушай, динга е натре, ни сандалија, ни бутур, ке треба да сејме просто. И овие прашалници се, другите учесниците, шо кажа, што рече, што се случи? И дека, сакаш да кажи дека натре е динга, значи полно е, нема место. Да, бутур е турцизам некој, ама нема ни бутур, као нема, не знам точно нешто, како се преведува. Нешто, ни нешто слично да, друго, ни сандалија, ни бутур, а сандалија е столица. Значи нема ни столица ни ништо, полно народ без столици, без ништо. Тоа и ке треба да сејме простум. Тоа е некој оксиморон, битолски, значи да сејме простум. А не може да сејме. Тоа простум седење односно стоење го знаат младите невести од порано, нели? Е, точно. Треба ли да стојат простум пред свекорот и свекрвата? Што све не е тоа значи дека затоа сега стари невести на се постари години се е мажена. За да не стоиме простум. Да се ослободи некоја столица да може да седнеш. Ни сандалија, ни бутур. Добро. Фала ти многу за битолцизмите. Ќе продолжиме во текот на неделата. Има и прекрасен ден. 8.24. Па ние паркети ќе ги слушаме во продолжение. Битолско нешто, така. Strawberry! Добро утро. 8:25. Тај сладка како айскриндал. Ја викам Strawberry. Секој ден си игра баскетбол. Носи маички.